со тренерот на Гостивар Малинков, натпревар кој практично беше решен во последните секунди и решаваа секунди. Како го видовте мечот и што беше клучно за поразот? Па добро, најпрво да им честитам победата на екипата на Феникс. Им посакам среќа во понатамошното натпреварување. Мечот го видов многу неизвесно. Нијанси решава кој ќе помине во полуфинале. Имаа поголема концентрација. Тоа беше на една-две топки игравме на крај на утакмицата. Победи малце искуството, бидејќи нивната екипа има малце поискусни играчи. Бојан Трајковски на крајот две слободни сфрлања. Искуството победи. Благодарам многу. Благодарам и на вас. Виктор Ефремовски, натпревар во кој секундите решаваа, секој шут буквално во последните 15-20 секунди беа клучни, секоја топка, секое додавање. Како го видовте мечот?